За вашето утрешно мени како предјадење ви предлагаме да подготвите пита со јајца и спанаќ. За подготовка на ова предјадење потребни ви се следниве производи: половина килограм исчистен спанаќ, две јајца, 200 милилитри јогурт, половина килограм кори за пита, 150 грама брашно, 200 милилитри масло за јадење, една главица кромит, половина кесичка прашок за печиво, масло за јадење, сол и црн пипер. Потребното време за подготовка на ова предјадење е 70-ина минути. Главицата кромит ситно ја сечкаме. Спанаќот го сечкаме на парчиња. На загреано масло во тава на оган го ставаме исечканиот кромит да се пржи. Промешуваме. Откако ќе омекне, го додаваме спанаќот. Ја покриваме тавата со капак. Изнистаниот спанаќ го посолуваме. Го наросуваме со мелен црн пипер. Во длабок сад ги кршиме јајцата. Посолуваме. Наросуваме мелен црн пипер. Мешаме со жица за матење. Во садот го додаваме јогуртот. Додаваме и 200 милилитри масло за јадење. Потоа го додаваме брашното. И прашокот за печиво го додаваме во садот. Мешаме со жицата додека смесата не се соедини. Откако течноста ќе испари, ја тргаме тавата од оган. Првата кора со лажица ја премачкуваме со смесата од длабокиот сад. Постапката ја повторуваме со уште четири кори, редејќи една врз друга. Врз петтата кора нанесуваме фил од спанаќ. Потоа филуваните кори ги виткаме во ролат. Ролатот го ставаме во тава за печење обложена со хартија. На ист начин го подготвуваме и вториот ролат. Го ставаме во тавата. Тавата ја ставаме во рерна. Печеме 40 минути на температура од 200 степени. Ја вадиме тавата од рерна. Ролатот го вадиме од тавата. Го сечеме на парчиња. Парчињата пита со јајца и спанаќ во круг ги редиме на чинија за сервирање. За подготовка на ова предјадење нам ни беа потребни 70-ина минути. Со ова јадење ви предлагаме да се напиете квалитетно суво бело вино од сортата на грозје Ризлинг со овошна арома и карактеристична свежина и долг и сув финиш. Се служи на температура од 10 до 12 степени.